Арлинда има 6 години. Прво одделение, но ја прекина наставата поради тоа што е болна. Страда од епилепсија, имала напади и на училиште. Незината мајка се бахате, вели дека веќе не може да ја преќе на училиште од страв да не се случи нешто. Само за терапијата која Арлинда мора да ја прима, семејството Рахмани троши повеќе од 6000 денари месечно. Сума која што не можете да ја покријат со приходите што ги земаат. Афа ниче не рам, што му витам под барна текса. Под барна, чека ја мара тоа пат патјете никам. Се па тоа пат ке мундат ме мра пет. Trere cum ciumen di mene spin spital, ce para niave cum pas, si smuë te shkolla dhe cum ciu trejt në spital. Mi e këton njerë qëtu me abana, ta vazhdojnë një sati boje do vjetë, ala e vogëllë. Семејството живеело во Тетово, но откако на нивната ќерка и била откриена болеста, се преселиле во Скопје под Кирија, со цел да бидат што поблиску до болницата. Условите од ден на ден станувале се потешки, раскажува мајката на Арлинда. Po, kena jetu në Tetov, sebep qike, sebep spitaleve se, ta është jetoj këtu me qira, 150 euro. Ku ka puna, kur s'ka, s'puna. Ma shumë që mba më kanë një muë, qëtu vlaznia, familja, kur ka pas më kanë një muë. Таткото на Арлинда работи како таксист, но со платата што ја зема не може да ги покрие сите трошоци. Арлинда, освен епилепсија, има проблеми и со крајниците кои што треба да ги оперира. Ова семејство бара помош од хуманите луѓе за да можат да ги купат лековите за нивната 6-годишна ќерка и да можат да ја носат на потребните контроли кои што редовно треба да ги прави.